Пред колку време обвинителите влегле во Агенцијата за разузнавање, до која фаза е постапката, дали можеби има осомничени разузнавачи, молк од Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција на овие прашања на телевизија Алфа. Она што засега го знае пошироката јавност, дека обвинители и истражители влегле во македонското разузнавање пред неколку месеци, одземена била документација и материјали, па народните избраници воопшто не можеа ниту да извршат увид во дел од нив, затоа што се во обвинителска постапка. Покрај во разузнавање, сѐ уште не е познато до каде е постапката на обвинителите и во Агенцијата за национална безбедност. Инаку во текот на оваа недела шест пратеници, членови на Комисијата за надзор на работата на АНБ и АР, кои поседуваат безбедносен сертификат, беа во посета и увид на двете агенции. Ова доаѓа откако беше објавен скандалот дека во периодот од 2019 до 2024 година имало нелегално следење и прислушување. Според информациите, во прв ред најследен бил актуелниот премиер, тогаш лидер на опозицијата Христијан Мицкоски, вицепремиерот и министер за транспорт Александар Николовски, поранешниот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, контроверзната поранешна шефица на Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција Вилма Русковска, бизнисменот Орце Камчев, новинари и други јавни личности. Поради овие сомнежи, Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција на почетокот на минатиот месец отвори предмет кој е во предистражна постапка, но повеќе детали не можеа да соопштат поради тајноста на документите.